Меѓународната организација на трудот вели дека во светот дневно на своите работни места животот го губат околу 6000 работници. Во 2020 година, според Македонското здружение за заштита при работа, се случиле 152 несреќи при работа, а 25 од нив завршиле фатално. Законот за безбедност и здравје при работа во нашиот фокус. Работодавачите се должни, согласно закон, да обезбедат не само достоинствени услови на работа, туку и безбедни услови за работа на работното место на секој работник, да преземаат мерки и активности кои што ќе гарантираат дека работењето на работникот во текот на денот е безбедно. Здруженијата категорични. Кога треба да се разговара, последниот стадиум да им биде доделен на државните институции, да се вмешаат во последниот стадиум. Првиот и вториот стадиум се секако задолжителни помеѓу оние кои ги претставуваат работниците и оние кои ги претставуваат работодавачите. Влегуваме низ лавиринтите на македонскиот законодавен систем и бараме одговори на прашањето кој се грижи за здравјето и безбедноста на работниците од сите сектори. Ова е „Сигурна работа“. Наскоро на Телма.